Морам да искажам незадоволство во подигнување или предвидување на подигнување на социјалниот статус во детската заштита, односно во градинките, а посебно од фактот што имавме разговори и преговори со Министерката за труд и социјална политика, каде што добивме уверување дека процентот на зголемување или подигнување на платите во детската заштита ќе биде многу поголем од 5% и дека ќе отпочне од 1.1.2019 година.